Од полноќ македонските граѓани во Грција влегуваат само со пасош. Новите правила од Преспанскиот договор грчките погранични служби почнаа да ги применуваат по една недела откако на граничниот премин Богородица беше поставена таблата со новото уставно име на нашата земја. Белите ливчиња на кои до вчера грчките гранични полицајци ни ставаа печати за влез во нивната земја, од синоќа на полноќ заминаа во историјата. Официјално од полноќ, при влез во Грција, нашите граѓани македонско-грчката граница ја минуваат само со пасоши, на кои на излез од земјава нашите гранични полицајци им ставаат печат на кој на македонски, англиски и француски јазик пишува дека патната исправа е во сопственост на Република Северна Македонија, а грчките полицајци за прв пат печати ставаат во нашите пасоши. Според најавите, личните карти и патните исправи со новото уставно име на земјава ќе почнат да се издаваат кон крајот на годинава. Граѓаните до 24-та година треба пасошите да ги заменат со нови, на кои ќе пишува Република Северна Македонија. Од владата вчера изјавија дека се бара и решение за документите со кои граѓаните на земјава се пријавуваат во Канцеларијата за врски на Грција, а кои, според старото име на државата, во претходните денови не им ги примале документите.